Вчера владата, преку министерот Коњановски, кажа дека нема да го повлече законот за доработка. Денеска ние, семејствата на загинатите, по тој повод сакаме да го искажеме нашето огромно незадоволство и разочарување од таквата одлука на владата и да ги повториме нашите барања. Од владата бараме да го повлече законот, во соработка со нас да понуди подобри решенија. Од собранието бараме да не гласа за законот. Причини. Повеќето предвидените права се права кои веќе постојат во другите закони. Овој закон е за посебните права, а повеќето права не се посебни. Предложениот закон во најголем дел не дава ништо повеќе од она што досега сме го добиле. А тоа што досега сме го добиле, сме го добиле по основ на други закони. Со ваквата одлука на владата, доведени сме во непријатна ситуација да бараме права наместо тие да ни следуваат, со што државата не претвори во уште едни во низата од многу незадоволни што нешто бараат од државата. Министерот Коњановски постојано повторува дека ништо не може да ја ублажи болката и да ја надомести нашата загуба. Тој постојано повторува дека загубата е ненадоместлива, а болката немерлива. Министерот Коњановски вели дека колку и да ни дадат, тоа нема да биде доволно. Најверојатно затоа одлучија да ни дадат најмалку што може.